Успеавме во изминатите 4 години општината Ѓорче Петров да извадиме од кал и да ја направиме институција вредна за почит. А сега продолжуваме да ја видиме општината Ѓорче Петров на врвот. Во наредниот период ќе го посетиме секој дом, ќе ја претставиме нашата програма, ќе ги проставиме нашите визии, нашата желба да продолжиме да го трасираме патот на успешно и на развиено Ѓорче Петров. На овие избори ќе понудиме програма заедно со мојот тим од советници во 140 проекти. 140 проекти кои што ќе значат раст и развој на општината во секој сегмент. Ќе се задржиме со фокусот на младите, на дечињата, на младите семејства, на младите брачни парови. Ќе изградиме пет нови детски градинки во Ѓорче Петров. Пет нови детски градинки, од кои едната во Стопански двор, другата во Дексион, на булеварот Македонска војска, во дворот на основното училиште Димитар Поп Ѓоргиев Беровски, а за прв пат детска градинка ќе добијат и жителите на населбата Александрија.